е за Охридското езеро, крстот на Водно, Камениот мост Кале и QSA Скопје, но Македонија е многу повеќе од тоа. Кои се специјалните места во оваа прекрасна Македонија? Јас сакам да ги посетам овие места. Реката Вардар е најдолга река во Македонија. Реката Вардар тргнува од Вортук, минува во Гостивар, низ Македонија и оди во Солун, Грција. Оваа слика е убавото Охридско езеро. Манастирот Свети Наум се наоѓа блиску до Охридските извори. Во изворите водата е многу чиста и лесно се гледа како се движи. Преспанското езеро е едно од трите природни езера во Македонија. Има мал остров во центарот, Змијски остров. Змијскиот остров, голем остров, е познат по шест убави манастири и стари археолошки урнатини, птици и животни. Таму има многу змии, затоа се вика Змијски остров. Дојранското езеро е познато по многу специјален риболов. Во езерото има кал кој лекува и специјални алги. Во езерото има интересни куќи што се викаат мандраси. Кањонот Матка е фантастичен. Пештерата Врело е многу длабока, можеби најдлабока во светот. Некои од најдобрите водопади во Македонија се во Струмица, тоа се Смоларски и Клошино налево. Вевчанскиот карнавал е еден од најпознатите фестивали во светот и на планетата. Постои 14 века, секоја година во јануари. Куклици во Куманово. Ова е многу интересно. Оваа легенда зборува дека куклици се скамети луѓе на свадба. Една девојка требаше да прави свадба со едно момче. Тој сакаше да се ожени за друга девојка. Првата девојка беше лута и таа рече: „Ти не си добар и мораш да останеш тука за секогаш. Сите вие мора да останете тука за секогаш.“ Порака во оваа легенда е: мора да ги почитувате ветувањата. Кокино е многу убава опсерваторија. Кокино е една од најстарите во Европа. Маврово е едно од најубавите места во Македонија. Главниот скијачки центар во Македонија е во Маврово. Секоја зима луѓето одат да скијат и да возат сноуборд. Ова е одлично место во Стоби. На оваа слика го гледате крстот на Водно на вечер и преку ден. Тука гледате слика на Кале преку ден. Јас многу го сакам Кале на вечер. Тука има две слики на Камениот мост, една на вечер и една преку ден. Старата чаршија има многу кафулиња. Плоштадот во Скопје, нова верзија 2013. Овие места се многу убави и добро е да ги видите.